Исер набави нова машина за одзетнување на канализации. Станува збор за инвестиција вредна 6000 евра, со која е обезбедена алатка која работи со половина капацитет од класичната каналџетка и која може да се транспортира и до непристапни места. Машина за отпушување и чистење на канализациони цевки со профил од ФИ 200 до ФИ 600 ќе може на граѓаните побрзо и поефикасно да излезе во сусрет и при секој јавување да излеземе и на оние места каде што претходно не сме можеле со постоечката машина за отпушување на канализации. Досега за одзетнување на канализации, проблем кој не е редок во градот, се користеше само едно специјализирано возило. Така да ќе олесниме доста работата, а во скоро време ќе набавиме уште еден камион каналџет, така да ќе биде комплетно завршен целиот возен парк и со машини и со возен парк градот за одзетнување на канализации кои што ќе имаме проблемите од сега натаму. Ќе има ли измени во начинот на пружање на услугите во делот на затнати канализации? Сето она што е во сопственост на јавното претпријатие ИСАР, односно главната канализаciона линија, ќе биде отпушувано без пари. Сето она што е во домовите на самите граѓани, кога ќе имаат проблеми, за тоа јавното претпријатие ИСАР ќе наплаќа одредена сума, се разбира, пристапна за самите граѓани на град Штип. Инаку дневно ИСАР прима и по 20 повици за одзетнување на канализации и за празнење на септички јами, а на располагање за санирање на проблемите имаше само едно возило. Набавката на машината и најавата за обезбедување на ново возило би значеле и побрза и поефикасна услуга за граѓаните.